Комисијата за спорт денес ја одржа својата редовна седница, при што се избраа најдобрите поединци кои со своите постигнати резултати ја одбележаа 2020 година. Во пионерска конкуренција првото место го зазема Андреј Трајчев од боречкиот клуб Балканец. Второто место, исто така, боречкиот клуб Балканец го зазема натпреварувачот Јован Атанасов, а третото место оди кај карате клубот Македонка во името на Јована Панева. Следни наградени во пионерска конкуренција се Клаудио Јанковски, карате клуб Македонка, Џем Пашов, карате клуб Штип, Ива Колева, женски одбојкарски клуб Тим, односно женски кошаркарски клуб Тим Арена, Вероника Зашевска од пливачки клуб Челични, Јован Данилов од кикбокс клубот Гладиатор, Стефан Антониов од фудбалскиот клуб Брегалница и Јован Николиски од џиу-џитсу клубот Осенсеи. Во категорија на кадети, првата награда ја доби Стефан Штериев од боречкиот клуб Балканец. На второто место се најде Ненад Панов, исто така од боречкиот клуб Балканец, и третото место го зазеде Даниел Николовски од џиу-џитсу клубот Осенсеи. Во младинска конкуренција, првото место оди во рацете на Фадил Назифов од боречкиот клуб Балканец, второ место го зазема Никола Нацев од кикбокс клубот Гладиатор, третото место оди во рацете на Мила Ваковска од одбојкарскиот клуб Студент жени. Во сениорска конкуренција, првото место оди кај каратистот Емил Павлов од карате клубот Штип, второ место исто така карате клубот Штип го зазема каратистот Жарко Арсовски. Третата позиција ја делат Слободанка Стефановска од кикбокс клубот Гладиатор и Бобан Данов од боречки клуб Балканец. За најдобар тренер за 2020 година е прогласен од комисијата Сашко Арсовски од карате клубот Штип. Од училишниот спорт, од Основното училиште Ванчо Прки го зазема за најдобар спортски колектив, а наставник Ангелчо Рунчев. Од средното училиште го зазема средното, односно средното училиште Коле Нехтенин, а професор Методи Самарџиски. За спортски судија годинава, односно минатата година, е прогласен Никола Мицевски од одбојкарските судии. За посебен придонес во спортот е прогласена Маја Ашкилова. Во категоријата надежен млад спортист оди во името на Димитар Радев. За спортски новинар за 2020 година е прогласен Зоран Ристевски. За спортски клуб Карате клубот Штип и за спортски работници за 2020 година се прогласени Мијалче Маџаров и Марија Гогова. И за спортист на годината за 2020 година убедливо на првото место се најде едногласно од целата комисија за спорт каратистот Емил Павлов. Воедно ја користам приликава да му честитам наградата и да му посакам многу успеси и се надеваме дека конечно годинава ќе го достигне лимитот и ќе стигне на Олимпијадата во Токио и ќе ни израдува сите спортисти и сите граѓани на општина Штип. Свечениот церемонијал на доделување на награди на најдобрите поединци ќе се одржи во четврток, 28 јануари 2021 година, во салата на општина Штип, согласно протоколите на здравствените институции.